национално предавство што во Република Македонија. Јас сум роден, живеам и ќе умрам како македонец. Вашиот глас е глас за полноправно членство на нашата земја во НАТО за помалку од една година. Вашиот глас за не става во европското семејство на нации на Европската унија. Секој глас против е глас за изолација, несигурност и сиромаштво.